Граѓаните во Берово, Пехчево и Делчево и утринава повторно се разбудија со снежна покривка. Во Берово има најмногу снег, односно формирана е снежна покривка од 22 сантиметри. Согласно ваквата слика на терен, од Автомотосојузот на Македонија известуваат дека сообраќајот на државните патишта се одвива непречено во зимски услови по влажни коловози. Снег со слаб интензитет провејува низ цела Западна Македонија, додека во останатите делови врнежите се од дожд. Од Автомотосојузот на Македонија препорачуваат прилагодена брзина на движење, почитување на поставената сообраќајна сигнализација и внимателно управување со возилата, особено на патиштата низ котлините, речните долини и клисурите, каде има можност од појава на одрони. Ова особено се однесува за делниците Катланово, Велес, Маврово, Дибар, Струга, Виница, Берово и Кочани, Делчево. Да се внимава препорачуваат и од Македонија пат. Оттаму посочуваат дека снегот во источниот дел од државата е исчистен и сите патни правци се проодни. Снег има во Берово, Делчево, Пехчево, како и на патот кон Виница, а овде критични места има и заради одрони на патот. Токму затоа се апелира возачите да бидат внимателни. Инаку, од 15 ноември годинава започна и законската обврска за задолжително поседување на зимска опрема во возилата, без оглед на моменталната временска состојба. Оваа обврска ќе трае до 15 март наредната година.